Пробиштипската градинка „Гоце Делчев“ стана енергетски ефикасна. Со пари од Европа, изминативе две години, овде интензивно се работеше на реконструкција на објектот. Со овој проект беа опфатени неколку делови, пред се од енергетска ефикасност на детската градинка, променети се комплетно сите врати и прозори во градинката, поставена е нова енергетска ефикасна фасада на целата градинка, како и поставување на изолационен слој на таванскиот дел од градинката. Ова значи подобрување на условите за престој на околу 350 дечиња, на кои градинката им е вториот дом. Со овој проект, покрај тоа што направивме едно подобрување за условите на децата кои што престојуваат во детската градинка, имаме значително заштедување на енергија и подобри услови за работа. Средствата за реконструкција на овој објект општина Пробиштип ги обезбеди преку ИПА програмата, преку партнерски проект со градинката „Снежанка“ во бугарската општина Гоце Делчев. Висината на проектот е околу 330.000 евра, од кои речиси 160.000 беа вложени во Пробиштип.